Добро вечер и добро дојдовте во вечерашното издание на емисијата Тунел. Болестите за жал се составен дел од нашиот живот и нашето секојдневие. Доаѓаат честопати и секогаш можеби ненајавени, без се разбира никаква ниту најава, ниту очекување од наша страна, и ги има секакви. Болести за кои сме слушнале, многу малку сме слушнале, со некои знаеме како да се справиме, а за многу од нив ниту сме чуле, ниту пак знаеме каква е природата на истите и како да се справиме понатаму во нашиот живот со нив. Токму на тема ретки болести вечерва во емисијата и за една од оние за кои сметам и јас дека многу малку отворено се зборува, а ги има луѓе на број во Македонија кои се справуваат со голготата да ја доживуваат и преживуваат истата. Реков во емисијата со моите први гости и ќе ги поканам Ѓурѓица Каева. Добро вечер. Доктор Милев, добро вечер, повелете. И господинот Вели Меди, повелете и за вас. Она за што вечерва зборуваме, таа ретка болест, која се појавува ненадејно, неочекувано, подмолна и нетерана борба до крајот на животот е во овој дел од емисијата пневмонална хипертензија. Нешто за кое што верувам Ѓурѓица од својата лична приказна ќе ни зборува повеќе, вие од медицински аспект, а вие исто со затекната состојба во блиското семејство токму со оваа болест. Може ли прво да споменеме, докторе, од каде се појавува? Може ли да знаеме како може да се појави, бидејќи од она што јас лаички го прочитав и дознав за истатот, кога Ѓурѓица ми го посочи незиниот животен проблем, дека се работи за болест која јавува симптоми кои не асоцираат на астма, бидејќи се јавува за отежнато дишење, гушење во градите, некои го асоцираат со апнеа при спиењето и така натаму. Но е далеку поразлично, чина ми, и посериозно може. Посериозно, на жалост, болест која што фактички вклучува во себе повеќе различни ситуации, односно повеќе различни ентитети или болести, заболувања. Во основа се работи за промени на зидовите на крвните садови, артериските крвни садови, на белите дробови, на белодробната циркулација, при што притисокот во тие крвни садови енормно се зголемува и при што се намалува она можност за дифузија, односно за размена на гасовите помеѓу надворешната средина, превземањето на кислородот од страна на артериските капиларите на белите дробови и понатаму дистрибуцијата на таа оксигенирана крв, односно така наречена чиста крв до организмот. Значи тоа е една група на заболувања, не е една болест и може да се јави во различни форми, во различна возраст, во различен пол, значи не бира ни време ни возраст. Имаме ситуации каде што од рана детска возраст се појавува, има ситуации кои што се агравираат, односно некогаш и се потенцираат после бременоста, или ситуации кај од така наречените секундарни форми, каде што други системи се заболени, како што се колагенозите, односно ревматските заболувања на сврзното ткиво, пациенти кои што се болни од ХИВ, потоа во ситуации каде што имаме рецидивни, односно повторувачки тромбемболии од крвните садови на нозете, од вените на нозете. Значи, основата е една, дека во белите дробови се покачува енормно притисокот. Знаеме дека белодробниот притисок треба да биде во суштина 1/4 или 1/5 од притисокот на системската циркулација. Ако на пример едноставно кажано, ако на рака мериме притисок 120/80, во белите дробови притисокот треба да биде 25/15, грубо земено. Значи во оваа болест притисокот постепено се зголемува. Зголемувањето на притисокот доведува до промени на артериите. Промените на артериите намалуваат размената на гасовите. Промените на артериите го оптоваруваат срцето, десната страна, десната половина на срцето, се јавуваат знаци на срцева слабост и болеста која што навидум почнала од некогаш во некоја ситуација од чиста мира, од без никакви претходни симптоми, зема се поголем замав и доведува до трајно оштетување на белодробното циркулаторно корито и до отежнување на животот на пациентот. Ѓурѓица, вам веќе ви е отежнат животот од моментот кога дознавте дека вие боледувате од пневмонална хипертензија. Кога се соочивте со оваа диагноза? Вие си имавте еден живот на здрава девојка? Да. Па веќе 2 години сум диагностицирана со пулмонална хипертензија. Наеднаш ми се смени животот, значи баш наеднаш. Обувувајќи ги обврските работни, осетев наеднаш замор,
Значи, состојба дека ќе падна во несвест и почнаа така проблемите. Значи, недостиг на воздух, тахикардија, тоа беше се испомешано во еден ист момент. Колку, извинете, имате вака години, ако меѓутоа се работи за нешто Да, друго сега веќе кога зборуваме? 34. 35 сега ќе помнам, значи на 33 години, Ви се после роден денот ми диагностицираше. беше тоа како роден денски поклон. Веднаш ви беше диагностицирана токму оваа болест или Па, се беше на варијанта која велам прво е асоциација за овие симптоми за кои пред малку споменав со докторот? Па вака, кај мене, јас мислам дека се диагностицира на време, пошто одма во Гевгелија, значи јас сум од Гевгелија, тргнувајќи од матичниот лекар, веднаш во кардиологија се направи испитување кое траеше на ехографско, значи некаде околу саат време, дека има зголемување на десната страна од срцето, ама сепак дека треба да се оди понатаму, дека тие не се компетентни да се потврди диагнозата. Потоа бе во Скопје, се направи тие катетеризации, коронарографии и се восстанови дека имам пулмонална хипертензија. Имавте врска за што се работи или во првиот момент? Не, нема врска, значи јас знаев за притисок артеријски, срцев, но пулмонален, едноставно кога отидов на лекар и си барам, каков е лекот, да си како одам понатаму? дома, Што да. сега по оваа ситуација? И ништо, Што добивте како упатување, ве да речеме, да, ништо, само ми рекол оваа болест не се лечи, има лекови, ама тие лекови овде ги нема, ќе ви дадеме тоа што тука ги има, ако има финанси, значи... борбата е ваша. Да, инаку тој лек е многу, мислам, Виагра, ствари не е лек. Со тој лек... Виаграта само лекува или постои друга опција на лек кој што може да се употреби или кај нас е? Нема лек, тоа е... Да. Докторе, бидејќи Прво треба да не ги збуниме гледачите. Да не ги збуниме гледачите. Да, како се каже Виагра, да, асоцирано нешто друго. Нешто друго. Но прво и основно кога ќе се посомневате на белодробна хипертензија, основен тест и во сите гајдлајнси, во сите водичи за лекување е срцевата катетеризација. Но при таа срцева катетеризација со посебни катетри се влегува во циркулацијата на белите дробови и се мерат притисоците. Во тој тест се даваат лекови кои што доведуваат до кај нормални луѓе или кај луѓе кои што не се болни од таа болест, до разлабавување на артериите и пад на крвниот притисок. Доколку тие луѓе не реагираат така на тие супстанции што се даваат за намалување на притисокот, ние ги прогласуваме или се велат дека се нон-респондер или не одговараат на вазодилатација на лекарствата и се кандидати за терапија за пулмонална хипертензија. Штом ќе добиете пациент со пулмонална хипертензија, треба да го класифицирате во некоја група, клиничка класа. Постојат 4 класи, од најлесни до најтешки. Во зависност од класата се посебните лекови. Виаграта, односно силденафилот е еден од тие лекови. Меѓутоа постојат повеќе групи на лекови и тие групи можат да се комбинираат меѓу себе како што болеста напреднува во стадиуми, така и комбинациите се поголеми, за да до 4-та класа, која што е клинички најтешка, се пациенти кои што се кандидати за трансплантација на бели дробови и срце. Би сакала еден топол аплауз и за дел од гостите кои се овде во студиото, да молам. Боледуваат од оваа болест, се борат со истата, еве на тој начин ни даваат поддршка вечерва во емисијата и повторно ќе речам, не би сакала да вечерва овде парадираме со бројка колку се што се, бидејќи секој еден е многу важен човек и би сакала секоја приказна да допре до еден од нас и да се почувствуваме дека може би лично, нели, не допрела, да не гледаме само одстрана. Што се случи со вашиот внук, веле? Па нашиот внук од раѓање го имаше таа болест. Аха, диагностицирана беше веднаш? Веднаш од раѓањето. Имаше 2 операции у Бугарија како бебе. Мислам, првата му беше на 1 годишна возраст и после 2 години другото го имаше, но истата болест ден денеска го држи. Со лекови колку веќе години има? 20 години има. 20 години. Од тогаш сме со лекови, како што кажа господјата, и ние сме со истите скапи лекови. Идеме кај доктор Милев сега, до сега сме биле у кардиологија, државна болница. Дали текот на неговиот живот се смени драстично
сепак, односно веќе зборуваме за ситуација од раѓање, но потоа како растеше и се развиваше, дали добиваше нормален тек неговиот живот со останатите врсници слично или пак моравте да се адаптирате сепак на состојбата која си ја носи од раѓање? Па, додека растеше, беше све на полошо идеше, но сега... Поседуваше нормално училиште, одеше во училиште? Да, заврши и средно и основно училиште. Работи сега или? Не работи, не може да се работи. Не може да работи ништо. Ви се лекувате, што велите? Исто се лекуваме со скапи лекови. Со тие, борбата е ваша, секојдневна? Секојдневно. Ѓурѓица, вие како се снаоѓате? Како се снаоѓаме? Па една година јас бев на таа алтернатива што ја има овде, значи на рецепт, некои лекови. А потоа почнавме со доктор Милев на помали дози од селденафил. Значи почнавме еден месец и веќе јас првиот месец имав доста голема подобрување, пошто цела година јас лежев во кревет. Не можев да одам ни до кујна, ни ништо, буквално ништо. Не ништо. можете да најосновни... Скали, значи тоа е веќе научна фантастика. И веќе кога почнав да ја примам и тоа 20 милиграми на ден, значи веќе имав јас подобрување и во самата клиничка слика моја како изгледав. И ама трошоците се големи, како што реков, значи една доза Колку е чини месечно терапијата? Таа терапија, значи првиот месец кога беше дневно по едно од 20 милиграма ни доаѓаше околу 100 евра, значи 6000 денари. Веќе вториот месец мораше да се покачи и веќе дојде до 150 евра. Мене ме фати паника, пошто јас веќе не можам да работам, сопругот нема некоја работа од која што може да извади, не може да извадиш толку пари. 150 евра е... Како си го барате чарото по прашање на институции веќе? Нели тоа е следната фаза, верувам, кога зборуваме за лекот. Доктор, како е ова решено? Како може да се покрие? Како овие луѓе може да се снајдат? Се работи сепак за живот. Зборуваме кај нас или во светот? Кај нас, во светот? Да. Ќе споредиме, можеби само. Тешко. Очигледно тешко. Знаеме кои се просечните примања, знаеме кои се цените на лековите. Терапијата на болеста кај мојата пациентка Ѓурѓица е сега многу повеќе од тоа што ви го кажа, бидејќи целта на оваа терапија е зголемување до максимално толерантните дози, кои што пак ќе дадат максимално клиничко подобрување. Значи, ако сме почнале со 20 милиграми, сега сме на 60 веројатно, или така нешто. И веќе, да, но меѓутоа она е класа 1 или 2 подобра него што бил. Што се случува понатаму? Оваа терапија е маст, нешто што мора да се дава. Луѓето се снаоѓаат на овој или на оној начин, меѓутоа системски не е решено. И да не кажам, да не спомнувам дека е тоа основната терапија, она што е најевтино во лекувањето на пулмоналната хипертензија. Бидејќи лековите од другите групи се баснословно скапи за наши услови. Една месечна терапија со еден друг лек, што е класа погоре од ова, е околу 5000 евра месечно. Значи, ако имате таква болест, вие сте осудени дека не може да се лечите. Ако не ви е, нели, покриена од страна на државата. Како психички се носат болните со оваа болест? Вие од ваша гледна точка ќе ми кажете, сепак вашиот внук. Во смисла, затворени се, сепак имаат мало обкружување од луѓе кои се околу нив, од проста причина што тие не може да излегуваат, да комуницираат. Се борите ли и со тоа, со психата кај болните? Тоа мора да се бориме. Треба да се бориме, зашто... Има ли кај вашиот внук волја за живот сепак? Има. Еве излегува, сака нон-стоп да излегува, ама како што кажа и докторот, не може. Кога не можеш ни да си одиш, ни да излегуваш, а се мачи да излегува, ама тешко е, сепак тешко е многу. Бараат овие луѓе постојана придружба, задолжителна во принцип, да има некој покрај нив? Да, пожелно. Некогаш бараат и кислород, поддршка, значи за домашна употреба, ограничени се при зависи од формите, нели, за долги патувања, авионски транспорт и така натаму, значи отежнат им е животот, но
пак ќе кажам индивидуална проценка. Еве, вие не сакавте да оставите на случајност, кога веќе нели сте оставени сами на себе на крајот на криштата, Ѓурѓица, преземате некои работи од кои сакате да тргнете, што се вели, од мртва точка, да може да бидете вие информирани, да може да го информирате светот и да бидете дел од светот во кој се живеа оваа диагноза и го има пулмонална хипертензија. Имате здружение неодамна регистрирано, вие сте председател. Од 18 октомври, значи кога дојдовме до тој вториот месец 150 евра и самата помисла дека ќе треба тоа да се покачува, едноставно низ интернет, каде не барав и најмногу имам пријатели преку Facebook, значи пациенти со пулмонална хипертензија и тоа што живеат, тоа се со трансплантација на бели дробови. И така едноставно стигнав до ПХ Европа или Асоциацијата за пациенти за Европа и бев на конвенција 10 години постојање на истата. Значи, од таму и идејата, значи со нивна поддршка да почнеме асоциација во Македонија, што тие беа запрепастени како може да има дека постои држава кај што го нема ни основниот лек. Тоа беше, мислам, за нив. Може би некој чудо. Па, да. Не, лекот го има, се извинувам, но не е регистриран за таа болест. Да. Кажете ми, како си наоѓате оддишка сепак? Ви овде сте насмевнати и така натаму, но сепак кога ќе останете, верувам, сами со себе меѓу тие 4 зида, поинаква е борбата и поинакви се мислите и чувството. Си наоѓате некои, не знам, преку некои душевни, да речем, олеснувања и така натаму? Па не, јас најмногу сум поврзана со интернет, значи сега контактирам со сите овие пациенти од европските, значи таму беа 27 земји, значи од секаде и нонстоп контактирам со нив, што ми треба, дури некогаш чекам касно навечер да си клучат они од Америка, па нешто ако ми е тешко да ми кажат, едноставно со нив комуницирам, а и имам за среќа син, 9 годишен, па исполнети и реализирани сте како како семејна жена, што се вели, поддршка исклучителна од семејството, најблиските. Детето и така. Едноставно го прифативме како нешто нормално и така и... Сега ви е најголемата борба да може да доаѓате многу полесно само до лековите, да ви бидат достапни и што се вели да биде тоа подносливо за оние домашни буџети кои пред малку ги споменавме, да не бидат толкава оптеретување за да може да функционираат овие луѓе безпрекорно во средината. Барем основните лекови. Да. Јас се надам дека овој наш вечерашен разговор ќе допре до оние до кои треба да допре, а кај оние кои можеби си препознаваат некакви симптоми, докторе, ќе речеме навреме најубаво да се прегледуваме, да не оставаме на случајност, како што рече Ѓурѓица, тие почетни вртоглавици, притискање во градите и слично, дека не се само можеби од моментален замор, туку навреме соочување со состојбите или пратење на состојбите на нашето тело би биле можеби најдобар индикатор што и како во истото ни се случува. Се надевам ќе ви се случуваат акции, Ѓурѓица, за будење на свеста кај секој од нас за оваа болест. Вие имате и таква агенда, како што разбрав. Да. Може на Facebook и на интернет да ве најдат. Да. И како здружение. Пурпурната боја ви е заштитен знак и зебрата. Тоа сега да прашам зошто е тоа така? Пурпурно-виолетова, таа е како боја за пулмоналната хипертензија. Инаку сега, моментално, ноември е месец за пулмоналната хипертензија и се е обоено пурпурно по тие асоциации европски, амерички. Инаку 5 мај е ден за пулмоналната хипертензија. Се надевам дека ќе успеам да направам нешто како настан за тој ден. А инаку зебрата е символ затоа што велат, нели, тоа галопирање кога коњите трчаат, викаме астма, нели, како чука срцето, а уствари е нешто поретко и се јавува како зебра. И затоа ние сме зебрите, ние сме зебрите, ретки живот. Ама сте ли убави во природата, исклучително и значајни. Така да од срце, од срце ќе ви посакам еден убав живот вам во семејството, да со леснотија ги менувате што се вели деновите, со леснотија да доаѓате до она што пак ќе речам ви е основно и неопходно за секој ден во животот. Докторе, да напредне медицината. Медицината е напредната. Морам да ви кажам дека е напредната и условите ги имаме. Ние во Филип II ги имаме сите услови да ја диагностицираме, да ја лекуваме. Пак станува збор за
поддршката од околината. Ние даваме безрезервно и ова нека биде почеток на едно наше пријателство и соработка, зашто треба сме овде. Уште еден аплауз за оние кои беа присутни, реков, се борат со истата болест. Ретки се на многу вредни, пак ќе речам, не би калкулирала со бројки или не би се расфелала и едноставно вашите животи се навистина подеднакво како и на сите други важни во оваа држава. Ви благодарам за вечерашното гостување, се надевам дека онак начнавме барем дел од работите врзани со оваа болест и ова нема да биде толку и крај, туку ова ќе биде почеток, реков, на информирање околу пулмоналната хипертензија, бидејќи не знаеме можеби на крајот на криштата кога може нам да ни се случи. Ви благодарам за гостувањето. Ретките болести се дефинираат под 10 пациенти на милион жители, некој ги класифицира под 5 пациенти на милион жители, но како и да е станува збор за многу малце лица. Во Република Македонија се уште не постојат регистри за овие ретки болести, кои се државна обврска и треба да почнат да функционираат. Така да ние имаме сознание преку Сдруженијето на пациенти кај што сме ствариле контакти дека се моментално 3 лица со вакво заболување во Република Македонија. Зборам за понапредната фаза каде што треба да се користат определени лекарства кои не се достапни во моментов, а доколку станува збор за почетни фази и рано диагностицирање, сигурно тој број би бил малце поголем. Ниеден здравствен систем нема направено решение за да може да ги излекува сите болести. Нормално предничат здравствените системи во богатите земји, каде што може богати, зборам, економско-социјално богатство од страна на самите граѓани, кај што можат тоа што не е овозможено од државата си го купат, доколку во социјалните системи воспоставени, посебно во овој дел на Европа, Источна Европа, дури и Централна, станува збор каде што да државата обезбеди се за пациентот. Оваа терапија по некои пресметки за овој тип на заболување доаѓа негде до 30.000 евра годишно. Во зависност во каква фаза е болеста и кои лекарства се користат. И сепак не се оставени сами на себе и секоја година се носи програма од страна на владата кај што со определена сума се покриваат определени типови на заболувања за да може да се набават овие лекарства. Пак ќе кажам, проблемот е со тоа што тие лекарства се наменети пред се за некоја друга болест, не за оваа, па тука доаѓа до коализија во самата законска рамка, каде што некогаш и самите здравствени установи се со врзани раце. За доколку конкретно станува збор за оваа болест, Република Словенија има голем помак направено во делот на позитивната листа, таму не се бараат регистрационите решенија, туку народски кажано секој лек е на позитивната листа и има определени што се без доплата, определени лекови со доплата, но како и да е се обезбедени на позитивната листа, но мора да напоменеме дека нивниот буџет за здравство на самиот фонд за здравство изнесе околу нашиот централен буџет, така да тоа е голема дискрепанца во разлика на бројките и с оглед на тоа дека станува збор за земја од Европска унија и земја претендент која што до прва треба да се развива. Продолжуваме на тема ретки болести вечера во емисијата Тунел. Реков, никој не сме имуни на истите, особено мислам дека тешко не погодува кога со тоа треба да се справиме, кога во прашање са нашите најмили и најмлади. Тогаш чинам дека и мајката станува вистинска лавица во борба да си го заштити, се разбира, да си го донесе на вистинскиот пат своето најмладо и најмило. За една ваква лична и крајно емотивна семејна приказна во продолжение во емисијата Тунел и за тоа со што се соочува во моментов семејството Димовски. Ќе ја поканам Милена Димовска. Добро вечер. Добро ни дојдовте. Повелете. Милена, навистина, исклучително имате тешка состојба во моментов во вашето семејство, но се држите одлично и храбро. Зборуваме за Максим Димовски, кој е едно ведро и одлично дете. Лично имам среќа и да го познавам. Овде го гледаме само на фотографија. Ние во една прилика во Тунел зборувавме за Максим како предвремено родено дете и со што се Максим се соочи низ еден период од животот кога се роди пред време. Потоа ви се случи еден период кога си помисливте, верувам дека крај дојде за нас на проблемите, одиме понатаму во животот, се изборевме, но добивте, ако може така да се рече, нов удар во животот од страна на тоа со што треба да се борите во моментов за Максим и неговото здравје и живот. Ке ми ја кажете, да, диагнозата
Максим беше во ред се до својата до 3 години, кога ние забележавме дека како предвреме родено детенце не надокнадил со нормално родените деца. Значи ке предвреме родените деца. Прашање на нели? Да, ке предвреме родените деца, особено оние со екстремно ниска родилна тежина како што е Максим, кој што се роди 1 кило па падна на 930 грама, се дозволува некој период од 3 години да надокнади со нормално родените деца. Го однесовме на контрола, каде што му се направи рентген на дланките и се констатираше заостанување, ако можам така да го кажам, од неколку месеци, значи беа во прашање 7 месеци. Значи детето е 2 години и да речеме 3 месеци според табелите на некои просеци, Да. нели, но ја се извинувам. Но просекот нели се рачуна од една огромна популација. Значи јас можеби сум послаба или сум подебела од одредени други личности. Ние не се загриживме со оглед на тоа дека сите останати параметри беа во ред. Особено она што најмногу не загрижуваше она што најмногу се пашаа докторите, тоа е менталниот развој. Значи, на проценката на неговиот ментален развој се процени дека детето е дури понапредно од она негова реална возраст. На 3,5 години, тоа се случи минатото лето, ние забележавме дека Максим добива оточење околу очињата, што по консултации со близок педијатар ни кажа дека најверојатно се должи на некаква несоодветна филтрација на бубрезите. Ние мислевме дека од топлината, бидејќи стануваше збор за летно време и дека летно време или од топлото, од дехидрација и така натаму може да се случат отоци, но кога мојот супруг подхитно го однесе на контрола на нефрологија на детска клиника кај професор Кузмановска, се воспостави диагноза протеинурија. Тоест бубрезите пропуштаат протеини во мокрачата и тие не одат во организмот и затоа понатаму има и заостанување во растот. И сега професор Кузмановска во тој даден момент се сети на предавање кое што не е долго претходно го има слушано од професор Богдановиќ од Белград во врска со Шимке синдромот. На тоа предавање било кажано дека овој Шимке синдром се манифестира со бубрежна инсуфициенција, тоа е крајниот стадиум, кој што започнува со протеинуријата и со низок раст и одредени деформитети на скелетот. Затоа е направена рентген снимка на скелетот на Максим, во Сестина се направи приватно, каде што докторот, рентгенологот, констатираше дека таков рабет не може да се развие, дека во најмала рака тој ќе остане џуџе, туку напротив и ќе се случат други деформитети на скелетот, како што е згрбавување и инвалидски колички се спомнува и така натаму. И бидејќи Богдановиќ беше оној кој што е референтен доктор, да кажам, за оваа диагноза, ние истиот ден отидовме за Белград со Максим. Богдановиќ со оглед на тоа дека беше лето и дека беше по одмори, го најдовме каде што го најдовме и го прегледа детето и по бемките, не знам ние точно како, констатираше дека станува за Шимке синдром, а во искуството своето има видено 3 деца во животот со оваа диагноза, од кои што мислам дека само едно било тука на Балканот, а другите дечиња ги видел на свој престој во Германија. Значи, со моето понатамашно истражување... Се препознаваат, односно, пошто ги препознаваат? Значи, ние бевме шок, не знаеме ни за што станува збор, нити има некои доследни информации, бидејќи станува збор за екстремно ретко генетско заболување, така и крстено, кое што се среќава пред се во Германија. Значи, докторот Шимки, 1971 година, забележува група на пациенти кои што ги имаат истите симптоми и истражува одреден ген и забележува дека смаркал еден генот, хромозом 6, мислам и хромозом 18 на ДНК-та, имаат одредена мутација. Значи со таа технологија која што тој можел у тоа време да ја види. И од 71 година до ден денешен забележани се околу 40 случаи во светот. Повеќето нив починати. Има неколку пациенти во
Западна Европа. Во Холандија има двајца повозрастни, значи во своите 40 години, тоа се брат и сестра. И во Германија има се останатите пациенти. Во моментот се одговорни доктор Ерхад во Хановер и негов соработник Живечњак, кој што по некоја случајност е и Хрват, па јас кога му се јавив на телефон си разговаравме на српски и се разбравме за многу работи. Прво, каде ви е дилемата? Кај ви е? Прво дилемата беше, мојата дилема беше, јас тргнав од еден многу поинаков аспект на медицината. Значи, јас тргнав од аспект на да не земам здраво за готово, што би се рекло, туку јас да бидам во состојба да ги спрашувам докторите. И се фатија во замка. Значи, во неколку работи не се сложивме и се најдоа во ситуација каде што немаат одговор. Тоа мене многу ме револтираше, затоа што кога за нешто се нема одговор, во Македонија особено, немаат доблест да го признаат тоа и да кажат не знам, туку напротив се стават во улога на кумови, па се крстат разни синдроми и појави и се опишуваат симптоми, а не се дава диагноза. Значи, кажувањето дека детето има протеинурија, тоа е опишување на симптом, тоа не е диагноза. Кажувањето дека детето има проблеми со рбтот е повторно опишување на симптом. Тоа не е диагноза, значи нити се кажува од што е предизвикано, нити се кажува каде е проблемот. Значи ти можеш да имаш проблеми со скелетот, меѓутоа можеби проблемот да е во јетрата, на пример. Така јас почнав да истражувам и терапијата која што беше препишана, која што јас пред неколку дена добив гласно смеење по телефон од други експерти во Германија, не ме дадов. Туку напротив, ние го сменивме... Кој ви ја диагностицираше? Богдановиќ во Белград. Така. Значи, на максимум се доделени Енелаприл. Што подразбира терапијата? Ево сега ќе ви кажам. Значи, Енелаприл, кој што лек, пред 2 дена, докторот ми се изнасме од Германија и ми рече дека тој лек воопшто не се дава на деца. После тоа е доделени 2 типа на диуретици, кои што јас се напив, за да им докажем на што ќе личи здрав човек да се напие диуретик, а не детенце кој што има 10 килограми. Доделен му е аспирин и уште неколку пропратни терапии кои што јас не ги давав. Не ги давав од причина што верував дека доколку се смени начинот на живот и дека целата проблематика и за други болести, но конкретно се за моје дете, е настаната од стилот на живот. И така ние станавме вегани и резултатите веднаш се покажа. Максим после 6 недели порасна 3 сантима, што они не веруваа дека може да се случи и немаше никакви знаци од болест. Во меѓувреме се случи нешто друго, ми се роди уште едно детенце пред време, под големо инсистирање на професорот Богдановиќ од Белград да се извади тоа дете и да се умртви, затоа што би било генетско заболувањето. Јас не се служив на тоа нормално, меѓутоа стресот беше толку голем да бебето се роди здраво и право, за жал пред време, беше одреден период во болница, но си дојде здраво дома и целото тоа, тој тежок пороѓај и пореметувањето што ни се случи во семејството влијаеше на Максим да му се измести редот, да кажам, и нормално да почнат да се појавуваат симптомите на иницијалната болест. Така, во јануар, кога му правевме анализи, беа сосема во границите на нормала, но ние повторно забележавме оточење на неговите очиња и нормално не растеше со оној прогрес кој што го видовме летото. Кога започнавте со храната практично? Да. И освен храната, тој беше на море. Значи, беше цело време бос, беше цело време на сонце, промената на веганскиот начин на исхрана доведе до едно пречистување на организмот и бевме екстремно задоволни. И сега се случи тоа што се случи и сплетот на околности да живееме во Скопје. Значи во Скопје паѓа магла во ноември, се дига во март. Он беше затворен дома, многу малку надвор. Повторно се јавија истите симптоми? Да, отоци на очината. Но параметрите беа сосема во границите на нормала во јануар кога правевме контрола и така се договоривме со професорката да следната контрола биде после 3 месеци. Дека нема простор нити за паника, нити за било какво загрижување, тука едноставно се продолжиме со тоа што се правиме. Во меѓувреме се случило нешто, така што на Максим во април месец му се влоши состојбата. И на контролата во април
резултатите беа многу изместени и страшни. Значи, урејата во крвта и креатининот, тие се два параметри кои што покажуваат прецена квалитетот на работа на бубрезите, значи колку добре прочистуваат крвта, но и покажуваат на степенот на затруеност на организмот, беа многу високи. Така се дојде до заклучок дека детето мора да се стави на дијализа. Се во Македонија нема хемодијализа за толку мали деца и со максимум опцијата беше перитонална дијализа. Перитоналната дијализа се прави преку стомачната мембрана, каде што се вградува катетер, се аплицира преку апарат за перитонална дијализа, се бризгува одредена количина на дијализат, кој што е раствор, воден раствор со гликоза и одредени други натриум состојки, кои што по пат на реверсибилна осмоза, не се ни разбирам јас точно, ги врзува штетните материи од организмот. За да ги испарли. И после тоа апаратот пумпа надвор и ги испарла. Така на Максим, на 15 мај, му е направена операција за вградување на катетерот. И сега нешто што ние отпосле дознаваме е дека катетерот треба да затрави 2 недели, а после тоа се почнува со некои минимални дози, значи со некои 50 мл, па 100 мл, дури не се достигне максималниот волумен, што за него е 500 мл. Како е тоа прерачунато, не знам, врз основа на возраст, килажа и така натаму. За жал, оно што нас не се случи е да докторите во паника, благоречено во паника, истата вечер после операцијата му се внеса 2 пати по 200 мл во стомакот, каде што тој дијализат се изли после неколку сати во сред ног и се изли од самата рана, таму каде што беше оперирано. И детето почна да повраќа. Детето повраќаше се до 9 часот сабајлето. Значи јас броев околу 17 пати поврати детето до сабајлето. Со оглед на тоа што он не беше ништо јаден со денови веќе претходно ради самата операција и ради тоа што беше затруен и беше добро. Ние не знаевме он што повраќа, само гледавме дека детето нас едноставно не умира. Значи детето отиде на операција со 10 кг, а после операцијата, тоест кога стигнавме во Белград, со брзата помош е примено со 13 кг во Белград. Значи што се случило да детето за неполни 24 сата добие 3 кила на себе. Сега по наше инсистирање неопатија, значи супат од детска клиника во Скопје со болничката кола детска клиника во Скопје, ние отидовме во Белград, каде што Максим е приклучен на спора хемодијализа. Тоа е хемодијализа, не може да погода друга артерија, па мораше преку вратот се уградува катетер, каде што на еден спор начин за 5 дена се прочистува крвта. Значи не е ни добро најнаш да му ги извлечат тие 3 килограми кои што беа создадени во него. И после 5 дена интензивна нега, он се префрли во соба да се биде со мене и да можеме преку еден ден да правиме хемодијализа, а воедно и да се разработува катетерот, да се обидат да прават перитонална дијализа, затоа што ние сме граѓани на Македонија. И доколку не функционира перитоналната дијализа, тогаш би биле обврзани да живееме во Белград и да фондот ги покрива тие трошоци за дијализата. Профункционира? Да. За жива среќа не бил упропастен вечерта, веднаш по операцијата. Тоа се сомневаат докторите во Белград, дека најверојатно по убацувањето на тие 400 мл вечерта е упропастен катетерот и самата мембрана. Но за жива среќа тоа си профункционира и после 2 недели ние престанавме со хемодијализата. Хемодијализата е многу болна работа. Особено затоа што неговиот катетер беше пласиран на вратот. Сепак е многу мало дете, се работи за детето. Знаете, на хемодијализа сите ги буцкаат, вените се оптоварени, попуштаат и мора да се менуваат тие катетри. Кај него, фала Богу, траеше кратко и се заврши како што се заврши, меѓутоа беше стварно еден многу макотрпен процес да прво ние останеме стабилни и да можеме да му помогнеме, а второ да довериме да си го довериме нашето детенце повторно на докторите кои што
И покрај тоа што имаат многу посовршена технологија од нашата во Македонија, сепак си признаваат и самите дека станува збор за многу уназадена медицина во споредба со она што нашето дете би требало да добие, а тоа е третман во Германија. Состојбата на Максим во моментов е таква да мора да се направат оперативни зафати, односно лекување во Германија. Тоа е начелно препораката од Белград. Значи ние кога ќе стигнеме во Германија не знаеме што ќе Заминувате скоро? Да. За некој ден? Да. Она што се прави се подготвува, и она што сакаме да го поддржиме, да бидеме максимум хумани за Максим. Кампањи кои вие како семејство ги потегнавте, барајќи си реков повторно помош и чар за вашето дете, бидејќи тука семејството е она главното што се вели, посебно кога се работи, пак ќе речем, кога е борба за нашите деца. Она што го очекувате од Белград, ги имаме овде и телефоните, ќе може да ги видат, но ќе бидат испишани за оние кои сакаат да бидат хумани. Се направи бројни, реков, ивенти кои ја поддржаа вашата акција за да бидеме хумани, иако за хуманоста не треба можеби да зборуваме, треба да ни доаѓа природно што се вели однатре. Во Белград ве очекува процес на лекување, иако исходот од таму не ви го ниту гарантираат, ниту Не, они баш напротив ни рекоа дека прво и основно не би не примиле повеќе со нашиот апарат. Значи тоа се стои во отпуснато писмо од последниот пат од Белград, а второ ни рекоа дека ние можеме да ви ги замачкуваме симптомите. Тоа значи ако има висок притисок, му дајме апче за снемување притисок. Ако има тромб по срце, му се даваат клексани или ви даваат ли реално одговор на состојбата во која е? Не. И што може да биде? Не ви даваат. И се оградуваат дека да ќе ви дадат лажна надеж или какви било заклучоци и предвидување. Истото се случи во Загреб. Ниту може да ви кажат не. како низ години ви редоследно Не. може да се случуваат Не. нешто. Прво немаат искуство. Веќе на вистина Максим е редок. прво дете што го виделе они воопшто со оваа дијагноза, тоа е првата работа, а втората работа се исклучително одговорни луѓе. Јас во разговор со докторите тука во Македонија реков, па зошто у Германија таму е многу скапо, има поевтина трансплантација Колку чини тој запад во Истанбул. Германија? Значи јас се јавив кај Франц Шифер, се директно по телефон му се јавив покрај контактот од Белград, он го пазете, во Германија нема детски нефролог кој што не знае за Максим. Тоа се 5 случаи нефротски Редок, проблемот да. и така натаму. Зафатот Кога му се јавив јас на докторот, он многу сурово настапи. Ми рече 70.000 евра ќе ве кошта пресадувањето на бубрек. Коскената срцевина која што ја предлагаат од Белград да се направи пред пресадувањето на бубрек кошта 100.000 евра. И на вас да ви извадиме, пошто предпоставам дека сакате да донирате за да не купувате орган. Така ми рече докторот, иначе да купиш орган кошта 60.000 евра во Германија. Јас му реков, не е за парите, тука е за компатибилноста. Рачунам дека сме најкомпатибилни бидејќи сме родители. Која е следниот чекор и која е горботата која сега треба да ја минете за да Значи на Максим во што е следно? Вие септември, заминувате, рековме, во Да. Германија сега. да, во септември му е дадена крвна плазма и крв, што значи дека во наредните 6 месеци телото мора да се адаптира на таа туѓа крв. Тоа значи дека се ствараат некакви си антитела, јас не се не разбирам и никакво пресадување не може да следува. Тоа е до март. Но со оглед на околностите во кои што Максим живее, како се повеќе му се влошува состојбата и е апсолутно нестабилен, ние ќе одиме во Германија и ќе видиме што ќе се случи таму. Значи, докторот рече дека по телефон не дава никакви нити предпоставки, ми кажа сумите на пари на кои што треба да бидеме спремни, затоа започнавме целата акција. Сепак станува збор за детенце. Значи, не е во прашање еден човек, станува збор за едно цело семејство, од кој што не можеме да излеземе сите рамнодушни или пак исти, како што сме биле претходно. Кога ќе стигнеме таму, ќе видиме што ќе се случи. Ние сме овде за поддршка пред се и еве да подразбудиме колку што може повеќе кај секој од нас хуманоста да проработи повеќе, бидејќи како што реков и во најавата на емисијата, не знаеме кога и што може во животот да ни се случи, што може да не најде и во каква борба треба да се најдеме. Пак ќе речам, мечиното срце и борбата е голема, станува вистинска лавица. Гледам дека како лавица си се борите за собственото дете, вие и вашето семејство, и од мајчински на крајот на криштата аспект ви посакувам во следната прилика да се видиме и со Максим, како што беше, како што го паметам, нели, весело срекно детенце кој е исклучително комуникативно во таа состојба и уште се разбира
побудени, поосвестен за годините кои си ги има, да се сретнеме и да зборуваме за далеку побави работи. Жал ми е што ова го преживувате, но еве ова е еден дел од онаа поддршка која ние можеме медиумски да ви ја дадеме во оваа ваша голема борба. А вие? Јас се заблагодарувам, им се заблагодарувам на сите хумани луѓе кои што помагаат и сочувствуваат со едно семејство кое што не сме нити уникатни, не сме нити први, нити последни. Се случуваат многу разни нешта и неубави со убав крај за секого, како што и посакуваме. Да. Се надеваме да дојдеме со едно позитивно искуство, каде што понатаму ќе може тоа искуство да помогне и на другите дечиња во Македонија. Ви благодарам, Милена, реков вие, максимум хумани за максими. Ви благодарам што вечера бевте од емисијата Тунел, во која зборувавме за ретките болести.